Нурбургринг има нов електричен рекорд до 6 минути 5 секунди и 34 стотинки. Volkswagen долго време се закануваше дека ќе го собори, за да тоа го стори во голем стил, подобрувајќи го до сегашниот за повеќе од 40 секунди. Германските инженери за тоа посебно го оптимизира уникатниот ID.R, кој лани ги покажа своите заби на трката до облаците на Pikes Peak. Самото соборување на рекордот и не е толку изненадувачко, колку 680 конски сили на IDR, двојно помалку од кинескиот NIO EP9, кој беше досегашен електричен владетел на зелениот пекол. Со ова, Volkswagen потврди дека неговите технологии располагаат со значителни потенцијали кои на друг начин не можат да се демонстрираат. Дури и краткото гледање на видеото покажува дека IDR исклучително брзо ги совладува свиоците на Нурбургринг. Деталниот преглед пак ќе покаже дека сопирањето пред нив е доста подоцна, што на крај резултираше со постигнување на наведеното време и просечната брзина од 205 км на час. Но тоа не е се. Максималната брзина што електричниот болид на Volkswagen ја постигнува е 273 км на час, додека истото место, апсолутен рекордер Porsche 919 Hybrid Evo, на оваа патека достигнува дури 369. Неговото време од 5 минути и 20 секунди се уште е недостижно, но сигурни сме дека Volkswagen ID.R, кој е второпласиран во апсолутниот поредок, ќе го предизвика и него.